Дозволете да објавам во име на фронтот прелиминарни резултати за една длабока победа на фронтот наспроти албанската опозиција со над 40.000 гласа и со победа во речиси сите општини до една во земјата и победа во сите поголеми градови, но и поголеми и помали општини во државата. Сакам да се заблагодарам на сите за поддршката за Фронтот за Европа и за мојата кандидатура. Ова е заедничка победа и оваа победа само докажува дека Фронтот за Европа станува една голема локомотива за европската иднина на нашата држава. Сакам да се заблагодарам на сите партии од Фронтот: ДУИ, Алијанса за Албанците, ДПА, Движењето Народ, Демократската партија за Европа, Демократската партија на Турците, Унијата на Бошњаците, Унијата на Ромите, Интелектуалното движење на Турците, уште еднаш за довербата што ми ја дадоа да бидам нивни кандидат. И во име на Фронтот сакам да кажам дека денешниот глас е аманет за нас и ќе биде одлука за идните политики на оваа држава. Денеска Албанците, Турците, Бошњаците, Ромите докажаа дека тие сами одлучуваат за својата судбина и никогаш нема да дозволат некој друг да одлучува за нив. Волјата на народот денеска е јасна и треба да се почитува од сите.